Рехау главниот во домот. Ништо, добар ден на сите. За тоа што се спремавме на овие припреми, за првите две средби со Словенија и со Црна Гора, мислам дека го покажавме тоа на терен. Забележивме две победи, две тешки утакмици кои доста не исцрпија нас, но многу ни е мило што, ете, имаме една убава позиција во оваа група, во овие први натпревари. Ни следува селекцијата на Германија, која е актуелен европски шампион, и кај нас нема никаков притисок, поради тоа што ние не сме фаворити на оваа средба, Германија, и целиот притисок мислам е на нивната репрезентација, поради тоа што они мора да одат по победа ако сакаат да имаат четири бода во наредна фаза. Ние треба да се спремиме максимално, да се надигруваме со нив, да биде еден натпревар за душа, да уживаме сите во тој натпревар, поради тоа што имаме една феноменална положба. Следува наредна фаза во Вараждин, каде што исто треба да се одиграат доста квалитетни натпревари. Има доста силни репрезентации, така да, како што почнавме од почеток да одиме чекор по чекор, натпревар по натпревар, така да треба да продолжиме и понатака. Па се надеваме на уште други победи во наредна фаза.